Студентите кои останаа без професори на приватниот факултет за бизнис економија, зашто одведе директорката, добија откази, денеска поднесоа преставки до Државниот просветен инспекторат и барање за увид во документацијата од вонредниот инспекцијски надзор започнат во петокот. Тој почна по преставката која веќе ја доставија отпуштените професори. А преставката од студентите е поради незадоволството што при надзорот просветниот инспекторат не ги вклучил отпуштените професори. Оттаму им кажале да не паничат. Ни кажа дека работат на случајот, дека им фали одредена документација, дека ќе гледаат што побрзо да не алармираат, дека нема простор за паника, но меѓутоа и такако има простор за паника. Јас морам да кажам дека имам колеги кои што се уверени, кои што им фали уште два испити, се вработени во приватниот сектор и ќе останат сега до ноември, ако не ги донесат дипломите, ќе останат на улица, без работа. Од просветниот инспекторат им кажале на студентите дека во надзорот ќе ги вклучат и професорите кои добија откази. Но одговорното лице за односи со јавност од инспекторатот со поинаква изјава пред медиумите. Во однос на делот за отпуштените наставници, за тој дел ќе мора да се обратите до Државниот инспекторат за труд, бидејќи се работи за работни односи. Во однос на делот што е одвивање на настава, соодветност на наставен кадар, и бројност на наставниот кадар, тој наставен кадар ќе биде, значи тој дел од надзорот ќе биде нашиот дел, значи како Државен просветен инспекторат. И за тоа по завршувањето на надзорот ќе ви дадеме повеќе информации. А од трудовиот инспекторат потврдија дека работните односи се во нивна надлежност и дека надзорот трае. Потеке инспекцијски надзор и разгледување на прибавената документација. По утврдување на целата фактичка состојба, јавноста дополнително ќе биде информирана. Од 14 септември до 6 октомври од Факултетот за бизнис економија се отпуштени 6 од вкупно 7 професори, па акредитацијата на оваа високообразовна институција сега е под знак прашање, зашто согласно законот потребно е минимум 10 редовно вработени професори за да работи факултетот. Отпуштените професори коментираа во понеделникот дека проблемите настанале откако во јуни заведе директорка била назначена Жанина Кировска, која го довела факултетот на рап на пропаст. А Кировска кажа дека отпуштањата се побарање на основачот на факултетот, зашто биле констатирани незаконски действија за кои ќе има судска разрешница и дека отпуштените професори набрзо ќе бидат сменети со нови. Но студентите се револтирани зашто постапката за избор на новите професори дополнително ќе го пролонгира стартот на академската година. Тие најавија протести доколку до понеделник не добијат конкретни одговори од надлежните. За проблемите, Телма писмено го контактираше основачот на факултетот, Джент Јилмас, но тој досега не одговори на нашите прашања.